Ковачевски од утре ги одмрзнува цените и граѓаните ги втурнува во поголеми трошоци и инфлација, која што во последниве две години е поголема од било како досега. Обвинија денеска од ВМРО-ДПМНЕ. Ковачевски веќе од утре ги одмрзнува цените на голем број производи и со тоа удира по џебот на народот. Народот е осиромашен затоа што втора година по ред го јаде најсилната инфлација со која се соочиле сегашните генерации на Македонци. Имено, стапката на инфлација во април оваа година во споредба со април минатата година е 13%. Кај храната и пијалоците 16,5%. Додека пак лани, во текот на целата година, имавме инфлација од скоро 19%. И кога кумулативно ќе се соберат процентите, доаѓаме до бројка од 32%. Преведено во бројки, тоа значи дека 21.400 денари пред две години вредат како 30.000 денари денес. Реалната плата која ја примаат граѓаните е падната, а не покачана како што тврди Ковачевски. Власта си игра со бројки, додека народот има празни новчаници.